Спасовски, повелете. Благодарам. Почитувани медиуми, почитувани присутни, дами и господа. Безбедноста во сообраќајот е една од главните приоритети на Министерството за внатрешни работи. Оттаму и како министер за внатрешни работи, но и како граѓанин, апсолутно ја поздравувам и поддржувам иницијативата на Автомотосојузот на Македонија за приклучување кон меѓународниот проект на Светската автомобилска федерација за зголемување на степенот на сообраќајната безбедност, особено на оние популациски групи, како што се во конкретниот случај бремените жени, односно мајките и дечињата до 3-годишна возраст. Имено сакам да кажам дека проектот Безбедносни семејни паркинг зони, кој што цели токму на овие популациски категории, го заслужува должното институционално внимание. Како министер, сакам веднаш да нагласам дека полицијата, како и претходно, така и сега, е целосно отворена за соработка, за заедничко разгледување на сите идеи и предлози, како, кога и на кој начин ќе може сето тоа да се операционализира, а првенствено во интерес на нашите граѓани, односно во интерес на подигањето на нивото на сообраќајната безбедност. Во тој поглед сакам да потенцирам дека не треба да се има ни најмал сомнеж во расположението и подготвеноста на полицијата да партиципира и конкретно да придонесе во остварување на таквите цели. Тоа значи дека нашите претставници од областа на сообраќајот ќе бидат активен чинител во меѓуинституционалната работна група, која што ќе треба да ги дефинира сите нормативни претпоставки за реално имплементирање на овој проект во пракса. На крајот дозволете ми да истакнам дека сообраќајната безбедност, која што меѓу другото е условена и од нивото на сообраќајна култура, на свест, но и на почитувањето на сообраќајните правила и прописи, е област која што бара постојан ангажман и сеопфатен третман кон сите фактори во сообраќајот, но и кон сите учесници во него, како што е, впрочем, е случајот со целната група на овој проект што денес го промовираат нашите пријатели од Автомото Сојузот на Македонија. Конечно, уверен сум дека во наредниот период заеднички ќе дојдеме до квалитетни нормативни контури за квалитетна реализација на овој проект и воедно се заблагодарувам на сите оние кои што учествуваат во реализацијата на ваквиот проект. Благодарам на вниманието.